Управата на новиот второлигаш Осогово ги продолжува кадровските подготовки на екипата пред почетокот на новата надпреварувачка сезона во втората лига Исток. Откако на почетокот на подготовките беа потврдени договорите за останување во тимот на 11 досегашни играчи, во меѓувреме во клубот пристапија уште десетина фудбалери, со што полека се комплетира играчкиот кадар. Во официјалната информација од управата стои дека жолто-синиот дрес оваа есен ќе го носи и 21-годишниот играч за врска Филип Михаилов. Станува збор за фудбалер на екипата на Академија Пандев, која го позајмува на кочанскиот второлигаш. Михаилов ги има поминато сите младински категории на струмичкиот тим, а веќе две сезони е дел и од првата екипа. Иако станува збор за релативно млад играч, тој зад себе има завидно праволигашко искуство и треба да представува големо засилување за фудбалскиот клуб Осогово. Според информациите од штабот на жолто-сините, во следните неколку денови можно е да пристапат уште неколку нови имиња со кои ќе се затвори ростерот на екипата.